Многу новини во фестивалот Охридско лето најавува новиот директор Оливер Арсеновски. Познатиот македонски виолинист планира богата ов програма, повеќе настани за пошироката јавност и проширување на фестивалот надвор од 40 денови во текот на летото. Музички настани да има и во текот на зимскиот период, особено за поголемите празници. Јас како музичар долги години, децени, настапувам на Охридско лето и овој фестивал го сметам за најпрестижен не само во Македонија, него во регионот и пошироко. Програмата, што се однесува до програмата, во најскоро време ќе ви ја најавиме со заедно со селекторите и се надевам дека ќе ви се допадне и оваа година, како и секоја година, ќе биде на едно големо светско ниво. Директорот планира да се организираат и джез викенди, а негова желба е на фестивалот да гостуваат и врвни светски оперски и балетски уметници. Лично би сакал, бидејќи потекнувам од македонската опера и балет, би сакал врвните оперски или балетски уметници да ги донесам на Охридско лето и мислам дека ќе успеам во тоа, веќе воспоставив првични контакти. Ќе се воведуваат новини, но ќе се зачуваат високите стандарди на најпрестижната културна манифестација во земјава. Арсеновски најави врвни светски музички имиња и на годинешното издание на фестивалот Охридско лето.